ние како коалиција, како ВМРО ДПМН, нашата пратеничка група нема да ги подржи, што правиме понатаму. Мислам дека треба и за тоа да се разговара, но претходно да почекаме да видиме кој би бил форматот, каде би било местото, времето, денот. Практично немаме ништо освен изјави на Димитар Ковачевски во јавноста.